Здраво на сите. Ова е уште едно кратко видео кое што ќе помогне да се појасни можностите на SharePoint, кои што ги нуди. SharePoint е софтвер, клауд софтвер, кој што помага да целиот тим работи не на иста платформа, сите документи или сите процеси кои што се случуваат внатре во компанијата, а секако постои можност и помеѓу компаниско работење, да се споделуваат на едно исто место и сите да имаат навремена информација, да ги имаат последните информации, да не се случува задоцнување со истата, кој што во денешно време е најбитната работа. Овде подготвивме еден пример за една компанија која што е создадена од повеќе сектори или департменти, кои што секој ќе си има свој дел, секој си пристапува, одреден тим пристапува кон тој департмент, може да пристапи и секако тоа се преддефинира кој каде што може да, на која локација може да пристапува. SharePoint се базира на едноставно неколку работи, да речеме, во кои што тој е дел од Microsoft 365, нормално во зависност од пакетот. Но во него најчесто се случуваат две различни моменти, има фолдерска структура или библиотеки, како што они ги нарекуваат, и листи. Ќе го прикажеме наједноставниот момент на листи, каде што ќе може буквално со drag and drop се префрла одреден документ и тој истиот е прикачен. И постојат тие, како што се нарекуваат, метаподатоци, каде што може да се заведе дали овој документ е активен, неактивен, платен, неплатен и така натаму. Значи, се тоа може да се прилагодува према вашите барања. Има безброј можности, останува само на идеите кои што би ги имале. Благодариме и ве очекуваме да ја контактирате.